dobro večer, počitovani gledači, ovo je Downtown Today. Naš je tim napravi kratka analiza za povod, po povod aktualnih deslučuvanja, da pogledneme. Повторно Македонија е број 1 во светот. Гинис ги признава нашите успеси. Овој пат, секако, тие успеси доаѓаат од кој ако не од пратениците. Македонија е број 1 во најдолги реплики и контрареплики. Еве ја изјавата од Димовски. Еве, ние подолго време, мислам, околу десетина години немавме, мислам, не се појавувавме на никакви дебати и сега некако ни зажеле душата да почнеме да дебатираме и затоа ќе дебатираме во собрание, затоа што во собрание се дебатира и тука сега мора да се дебатира. И еве, Гини се јави, мораше, мислам, нашите успеси се слушаат надалеку и Гини се јави за да ги признае нашите успеси. Најдолго искажани реплики, најдолго искажани контрареплики. Ние толку почнавме и да си правиме контрареплики, реплики, дури едно време ќе почнам и сами од себе да си правам контрареплика. Ова беа најактуелните вести. Уживајте, се гледам утре во истиот термин. Јас сум Марин Јогиевски, ова беше Downtown Today.